Top tema na vaša strana, dobro večer. Silni najavi pa odstapuvanja i do objasnuvanja. Okolo brišenje to na spored premijerot Zoran Zaev. Okolo 110 milijoni evra, dolg na 200.000 građani. No službeno spored drugi informaciji, isto tako zasega neznajna suma i na pari i na građani. A kako na dopolnuvanje na ova ne brišenje, tuku plakenje na milijonske dolgovi na privatni kompaniji Kom Lozarit. I sve to to kako povod za večerašnjite dilemi. Ima li dno državnata kasa? Godina na ekonomski bum ili na politička ekonomija? Nosi li predizborije to i ekonomski populizam? Кому и како ќе се отпишуваат овие 100 милиони евра и може ли стопанството да го издржи сиот овој социјален и политички економски интервенционизам? Може ли да се види јасна цел на економски реформи и стратегија што води кон нив? Без владен представник вечерва, ново друштво на компетентни соговорници. Одговори на овие прашања бараме од господин Джевдет Хајредини, поранешен министер за финансии. Добро вечер и добре дојдовте. И господин Горан Рафаеловски, стопанственик. Добро вечер и добро дојдовте. Добро дојдовте. И за вас. И еве по обранот на револт во јавноста околу најавите за отпишување на тој огромен долг за уште поголем број граѓани и сите дилеми што произлегува колку е тоа фер или не фер кон редовните плаќања, кон правниот систем, кон финансиската дисциплина и сите оние прашања. Појаснување денеска од вице-премиерот Кочо Ангјушев за што всушност станува збор. Да слушнеме. Станува збор за долгови кои што се генерирани многу години уназад и ако се сеќавате со поделувањето на поранешното електростопанство на Република Македонија останаа одредени побарувања кои што требаше да бидат поделени помеѓу ЕЛЕМ кој што остана државна компанија и ЕВАНА кој што тогаш се приватизираше. Во таа смисла договорот помеѓу компаниите беше доколку тие средства се наплатат дека ќе бидат поделени. Меѓутоа и после многу години тие средства не се наплатени и тие средства практично направи една голгота кај многу граѓани во Република Македонија и тие средства практично во најголем дел и тешко можат да се наплатат, само им прават товар на граѓаните во бескрајни судски и извршителски постапки и мислам дека станува збор само за тој дел. Иначе не станува збор дека државата, односно владата ќе одвојува средства од бюджетот да плаќа. Напротив, преговараме со компаниите тие да бидат отпишани во нивните книги, односно да ја скратиме маката на сите овие граѓани. Премиерот ја најави како активност, во моментот течат разговори на таа тема, кога ќе бидат завршени разговорите, јасно и прецизно ќе кажеме значи како тоа ќе се случи. И според податоците и неофицијалните информации од засегнатите страни, односно од ЕВАНА, преговорите се уште се во тек, точната бројка се уште не се знае, иако во званично сообщение владата повторно ја повтори дека станува збор за околу 200.000 граѓани. Господин Хајредини, останувате ли жесток критичар на овој потек и по ова објаснување, како што бевте и по иницијалната информација? Иницијалната информација не е прецизна. Случајно јас сум човек од електростопанство. 27 години сум работел во електростопанство. Овие појави сега што се сме сведоци во после толку години, господин Ангјушев не објасни добро. Не е точно дека сите побарувања што ги има во електростопанство се поделени. Тие биле делени пред тоа за тоа што производството на струја била друга организација и кога сме имали електростопанство, дистрибуција друга. Директни потрошувачи биле големите потрошувачи кои се снабдуваат од мрежа, преносната мрежа над 35 киловолта. Тие секогаш директно биле електростопанство производство, што е сега ЕЛЕМ. Тие наплатуване што... тие. Ако останале долгови од тие големи потрошувачи, фабрики се тоа индустрии, тие, она пошто и ден денеска е јавно предпријатие, ЕЛЕМ, владата може кога сака да им да ги отпише побарувањата, само таму немало многу. Јер големите потрошувачи не може да не плаќат струја. Плаќат. Док дистрибутивните потрошувачи сите комплет
станале клиенти на ЕВН. Во тоа време имал посебен биланс, дистрибуција, ние сме ја викале, нели знаеме сите. Значи, станува збор за, за долгови, односно побарување на ЕВН од потрошувачите од нискиот напон, значи населението цело и предпријатија што се снабдувале на ниско напонска мрежба 10 киловолта. Тоа е оно што требаше да го каже Анѓушев. Не го рече. Добро, колку сепак оваа мерка предизвика бројни реакции во јавноста и негодување, колку се онеправдани. Оние што редовно плаќање, иако станува на вистина збор за долгови од август 2005-та, кои што практично не успеало да ги наплати ни тогашното ЕСМ, не успеало сите овие години наназад да ги наплати и ЕВН. Меѓутоа, сето тоа се представува во изјава на премиерот Зоран Заев како мерка, сите мерки кои што ги спроведуваме се во насока да ги вратиме парите назад кај граѓаните. Значи, во случајот не станува пари, збор за враќање на пари за граѓаните, бидејќи тие пари не може да се наплатат. Друго е проблема. Премиерот, прво, во начело, владата немаше потреба на ова релација ЕВН и наследени побарувања која таа ги примила со подпис, ги знаела таа бонитетите на тие побарувања уште кога платила пари да ја купи дистрибуцијата. Таму се правили спецификации, сите. Видите како требало, јас зборам, ве молам, јас зборам како требало. Ако тоа не е направено солидно, па после се жалел ЕВН компанијата странска, дека ми пикнавте, ми даде, ве молам, како пари? Се работи за многу интересен спор во кој што, за жал, јас учествував долги години како советник од страната на ЕВН. Значи, тогаш на ЕСМ, кога се дели ЕВН, се делат комплетно така како што треба, со биланси. Нормално, значи, се делат многу прецизно. Побарувањата се ставка. Точно се ставка и точно се дели. Но, во еден даден период, тогаш ЕСМ или ЕЛМ, како сакате, крстите го и така натаму, вели, знаете, нас не се скапи адвокатските постапки, ве молам, ќе ви ги дадаме сите побарувања, вие во ваше име, во наша сметка, да ги утужите. Кои побарувања? И овие што се на и на ЕСМ, што паднаа во поделбата. Чекај, па тие не се голем број. Не се ни така мал. Значи, не се ни така мал, да ви кажам. Индустрија е тоа, те молам. Не. Значи, не се ни така мал. Утужите ги вие и кога ќе ги наплатите, ќе се раздолжиме. И во еден момент успеваат да се искарат Република Македонија и ЕВН. И ви текнува на оној чудесен спор кога Македонија преку тогашниот директор на бараше 250 милиони и донесува судска пресуда. Судска пресуда, вие кој ќе ги наплатите кога сакате, овие тужа за 1 милијарда. И тама се смири тој спор. И тама се смири тој спор. Сеќавате на изјавата на Груевски пред телевизија, дека ЕВН е најлошиот странски инвеститор во Македонија. И утре давам налог сите директори на инспекции да одат тамо на испитување. Значи, после, се завршамо. И седна, утре дента, после више никогаш Груевски не рече дека е најлош инвеститор. Значи, со Телеком и со ЕВН треба добро државата и владата да води сметка, јер тие пружат услуги на сите граѓани. Не се како другите инвеститори. Производство, извоз и така на. Тие директно влијаат во односите овде и затоа се користи и за политички цели сега. И тој чудесен спор успеа некако после 7-8 години расправи на сите страни да се стиша, да се сврши, да се заврши позитивно во име за сметка на двете страни. Повторното враќање дека некој ќе ги врати парите или бар ќе ги отпише долговите, се што треба да се направи. Значи, и
Евана, за многу голем дел од нив, не за сите, за многу голем дел од нив би била среќна кога не би мора, кога би можела да ги отпиши, да не ги уприходува и да не плати уште данок на тие средства. Зашто не го прави тоа? Да не плати, зашто треба плати данок на тие средства кои никогаш сигурно не може да ги добие. Знаете како оди книговодствено барем? Да не знам. Значи па знаете, затоа и ви кажувам. Значи, зато ви кажувам, и за да... И то би било некое срекно решение... А зашто му треба дозвола на владата или одлога? Не му треба дозвола на владата, но тоа се долгови кои одат во судски анали, скоро се нерешливи. Па вие адвокат сте, видите, а зашто до денес, као ви неколку дена, владата, Заев, зашто не излезе директорот на ЕВН, австриецот, и да рече, нема врска владата, ние отстапуваме. Коментарите се дека без закон не може да ги отпишат. Значи не може без закон. Значи мора да има закон, да има законско решение. Истото треба да го донесат. Е сега, каде е проблемот? Вие во овој куп на некои вистински нерасчистени долгови... А вие приватно предпријатие треба закон да отпишува долгови? Не, владата треба да реши да се откаже практично... од својот дел на долговите кои некогаш го префрли. Стварно некогаш го префрли, во некое време. Кој е тој дел? При делбата при на компанијата, дел од овие средства остануваат. Тоа се побарување на голем... На се што има тука, верувајте ми се што има. Да ги, во тој дел да. Тој дел може која сака владата да реши... Ама, за тој дел, значи, значи ако зборуваме само за тој дел, за 200.000 не се тие потрошувачи, 200.000 се дистрибутивни потрошувачи, граѓани на Македонија. Тие не се 200.000, тие не се ни 1.000, не се ни 500. Па тоа е проблемот што сега не се знае точно структурата која се влегува тука, дали се тука долгови кои што зашто не излага се ЕВН нешто да зборува што 200 денари па станале со текот на годините. Второ, не, точно е тоа што вика владата дека нема потреба да дуат пари од буџети да надоместат. Тоа е точно. Вистина е тоа? Тоа е вистина, меѓутоа тоа така кај јавните кај овие претпријатија ви реков, внимавајте на ЕВН и на Телеком. Тоа може да се откаже сега. Не треба, ќе ги отпишеме, да се сложи со владата, Заев све тоа да биде. Меѓутоа, односите, ЕВН никогаш не е индиферентна какви односи има со владата. Добро, сега, вирот, има потреба во иднина влада да попушти разни работи на ЕВН. Значи, да бидат повредни од 100 милиона евра. Видовме ние какви отстапки се правиле кон одредени големи компанији. ЕВН е сериозна компанија, која е во главном државна компанија од Република Австрија, од една одредена област и така натаму. Значи, тоа е стварно сериозна компанија, има германски РВ, мислам, дел во неа, француската и така натаму. Значи, тоа е сериозна голема компанија. И таа компанија на овој пазар дојде пред некој си, колку дојде, 15-тина години отприлика, како најави интерес прво во Бугарија, па после тоа во Македонија. Во Бугарија го продаде удеот, сега е само во Македонија, мислам, во Бугарија има многу малку. И таква сериозна компанија е потребна на Македонија. Значи, во почеток реков, ова дејност струја, телекомуникации, не е точно дека има потреба некоја држава некого да моли. И најсолидните заинтересирани се да дојдат и да ги купат. Проблемот е што да се владата е должна да води сметка за интересите на граѓаните. Ние знаеме, ви реков ја дека најлош инвеститор рече Груевски, може ви да тоа да го негирате. Јас не се служувам со тоа. Ама јас, Груевски најлош странски инвеститор рече ЕВН. Седна, после и ги изладија односите. И случајето се Телеком. Тоа траеше најголем, 28 години. Најголем скандал стана во Македонија со Телеком. Токму затоа и сега е дилемата што како се случува, бидејќи еве, објаснувањето е владата велат, ова мерка е единствена придобивка кои имаат нашите сограѓани на границата на социјалната сигурност, кон кои владата, како и компаниите ЕЛЕМ и ЕВН се должни да ја изразат својата солидарност како институции и компании со висок степен на обштествена одговорност. Сега, ова е толку општо кажано да не кажува. Ќе простуваме во период од тогаш до тогаш или ќе простуваме во период од 2005 до денес.
Ако е тоа така од 2005 година до денес, до 2005. Тогаш, значи па до 2005 долговите кои што се настанати и кои што Евана ги презеде на свој товар за да ги наплати на сметка само на... долговите до 2005. До 2005. Тогаш е тоа само така. Повеќе политички маркетинг него било каква реална нити плаќање ни, ниту ни плаќање ни сумите вако. Сумите се големи тоа 110 милиони евра или 200 значи, граѓани може, а ние се ногеме тоа очекувам дека ќе го договорат и претходната влада да ги избришат очигледно не го направиле еве сега ќе ги избришат и ќе го направат едноставно сите среќни сите мирни и ништо од голема бука за ништо. Буквално ова, јас мислев дека ќе отпишуваат долгови во некое поново време и дека луѓето ќе бидат ослободени и така. За долговите кои што се не. До 2005, кои што не успеало да ги наплати ниту тогашното ЕСМ, па ги презело Евана, затоа тука влегува и радиодифузната такса која што своевремено ја наплаќаше, одеше преку сметките за струја, со тоа ќе се простат и тие долгови и тоа е тоа што создава недоумици и револт кај јавноста што е со тие што редовно плаќале. Колку се создава таа во Република Македонија несигурност или колку се поттикнува таа финансиска недисциплина. Република Македонија стана со ЧЕС, чехословачката иста ситуација во Албанија. Скандали во избрка и така натаму. Република Македонија стално простувала долгови на должници. Значи во Република Македонија сите тие што плаќаат редовно придонеси има моменти кога што во буквална смисла на зборот им растат ушите па ги чешлаат на назад заради тоа што постојано наоѓа начин како да им овозможи на тие што не плаќаат на ниво на социјала или на ниво на не знам како да кажам да им се помогне, а овие што плаќаат ниту да им се помогне, туку ако може и да им се натовари нешто повеќе. Што значи од таа политика мора да избегнеме. Економија не е социјална политика. Вие социјална политика мора да водите, ама економија не е социјала. Значи, економија е сосема различна од социјала. Социјала треба да води државата. Како што државата треба да води, илјадници пати ќе повторам, основните проекти кои треба да ги води, ништо друго да не се занимава. Треба да прави инфраструктура, дали е тоа патна, железничка или пак инфраструктура на ниво на енергетика и така натаму и енергетика, и треба образование на граѓани. И ако државата се занимава со овие четири ставки и разговара со бизнес заедницата на моменти да ја помогне со одредени законски решенија, ние до сега и ќе направевме економија. Сакајки да интервенира, сакајки да помага, на крајот се прави исклучително лошо за било кого. Заради тоа што не еднаш като кујля да пати ќе повторам. Земјоделецот, кој првпат ја доби својата субвенција, кажа Господ дојде, ми дадоа субвенција за земјоделие. Кога вториот пат ја доби субвенцијата, веќе вика, ау, ова е добро, а не дај Боже, ако не му ја дадете третиот пат, тој веќе навикнат и вкалкулиран е во цената на производот. Што значи, вие правите од сериозен земјоделец, кој и претходно успевал да живее, наместо да му помогнете во развој на кои производи доди, како и на кој начин, вие едноставно само му додавате пари и го правите зависен од вас. И оној момент кога ќе му ги секнете парите, тој ќе пропадне сега со производството. Сега имаме овде конкретен проблем. Значи, емисијата е овој проблем што предизвика вакви интерес во јавноста. Дека се искористи, колку што можевме го опишавме, се искористи еден не толку значаен, сосема чисто и политички, и економски, приватна фирма дојде на овде веќе 15 години, некој да излезе и да прави маркетинг дека владата помага таа да се откаже. Требаше да излезе директорот на Евана и да рече че се откажеме, не можеме да ги наплатиме, сме погрешиле кога сме ги проценили и сме ги зеле како побарување, јер таму тоа влијаело во цената што е платиле. Да успеале да докажат дека овие побарувања се ненаплатливи, ние ќе требаше тие да плаќат помалу пари во купувањето. Не е тоа едноставна работа. Сега гледа тоа и после се гледа, ама ај сега да го користиме тоа и за политика. Добре, ова е суштината, инаку што треба да работат владата, економијата, ова дека дека економијата не е социјална, јас остарев ќе умрем и во комунизмот се викаше дека економијата, иако
Тоа да, се... но и тоа се легитимни прашања до кои што ќе дојдеме, колку на вистина имаме систем и каде сите овие реформи, дали сите овие реформи водат кон некоја конкретна цел и или не водат, а токму земјоделието е еден од најспецифичните примери, но ќе се вратиме на тоа. На дополнување на ова е уште едно. Сумата е многу помала, 1,5 милиони евра отпис на долг на приватна компанија за лозарите. До кога со тој државен интервенционизам? И тука стигнуваме до она поента на господинот Рафаеловски, бидејќи се создаваат, се поддржува, вештачки се поддржува сектор кој што не е пазарно ориентиран. Па не е сектор, не е се... Тоа е уште по-карикатурално. Иако износот е символичен. Владата. Па да прекинеме со стилот на однесување на Груевски автобусите, донација на владата, а тие земји од кредит што ќе плаќат граѓаните. Како владата? Па тоа треба од буџетот да се плаќа. Парите се од граѓаните, од бизнисот. Не ги вадат буџет. Владата нема пари, нити создава пари. Дистрибуира. Од едни дава на други. Никако тоа компанија која не ги пла... виното каде? Отишло, пие, испиено е виното. Сега ние треба да платиме виното што го пиели други, треба сите граѓани да го плаќат грозјето. Тоа ли е... Па затоа и прашањето е, прашање... што е и до кога? И кон што води тоа? Води тоа додека имаме такви влади. А владите па се има друга работа како доаѓа. Колку сите овие почетни сигнали еве на предизборие и веќе малку се губи контекстот на она што требаше да биде политика, а што ќе се случува. Меѓутоа 2019-та година е најавена како година на економски бум. И сега колку во таа макро слика најавена препознавате потенцијал за тоа следејќи некои мини потези, почувајќи од реформа на даночен систем, реформа на пензиски систем, па скандал во пензиски систем и така натаму. Не препознавам ништо од тоа што е најавено. Ова што ти ги редеше не се реформи. Нити имавме некоја крупна даночна реформа. Имавме реформа што со месеци се користеше како пропаганда со ефект од 25 милиона евра плюс. Дали и толку? Дали и толку. Тие викат, им верувам, тоа не е реформа. Сме имале прогресивен данок и во рано, и порано, и во социализмот. Ништо ново не е. Второ, ја ме цитира сите. Економска година во Македонија треба да биде секоја година. Не може една да се прогласи. Затоа што луѓето треба да живеат. Второ, економска година во Македонија ќе биде она година кога ќе се спроведат реформите во државната администрација и во правосудството. Некому му изгледа дека ова не е толку ова, али Рафаеловски е бизнисмен. Ако ние немаме реформа на судството и на државната администрација, тоа е првата предпоставка за подобри услови за стопанисување. Со ова судство, со ова државна администрација, таму треба се почне. Што е вашиот коментар околу последното, еве, ајде да го затвориме оној дел со дупките кои што ни се појавуваат во системот, околу последниот за едни скандал, за други административна процедура, околу дупката во пензискиот фонд, односно непрефарлувањето на средствата на вториот столб и нивно користење за други намени? Ќе дозволиш, Фелоси, гледам дека треба редот ова интересно прашање. По големина, вика 19 милиони не се пренесени вамо таму, меѓутоа, во сите извештаи од Европската Унија за земјите кандидатки за членување, секогаш во извештаите се оценува административниот капацитет на државите. Секогаш тука овие држави, тука се во тој смисол, поготово Македонија, на административен капацитет. Значи, се што се ни се јавува сега, зборува дека институциите државни во Македонија
не се способна да ги одига своји улогите кои им се даде. Последното ова, ја гледав емисијата за медиумите за овој скандалот со... Прес-конференција. Реши го како ќе го рече, што има министерката. Има две министерства во државата кои во себе имат толку многу надлежности различни, да е невозможно некој од министер да биде стручен за сите тие области, што министерството. Фондот за пензијско и инвалидско е организационно под Министерството за труд и социјална политика. Тамо има фонд, па има детска заштита, па има труд за вработување, договори и така натаму. Нема човек што одиш таму и ќе бараш од него субјективно да е стручен, исто е Министерството за сообраќај и врски, каде што и градежништо. Да, сето тоа е воретно, затоа треба да се има тим, меѓутоа е симптоматично да, кога не, министерот има... излегува, а потоа е бомбардиран со серија критики од коалицијските партии. Сосема нечовечки, неморално, неполитички, што се напаѓа министерката за една таква ситуација. Фондот за пензијско и инвалидско осигурување, некои и полно други институции во состав, управа за приходи во финанси. Само министерот за финансии и правда се мора да бидат финансиски стручњаци и правни стручњаци. Кај другите невозможно е тоа да се обезбеди. Реко, затоа тука се искористи овој за да се напаѓа министерката, а никој да не поставува прашање дека фондот има огромна сила финансиска, финансиска институција е во прв ред, фондот за пензијско и инвалидско, околу милиарда, државата дава 500 милиона таму, а таму има и сектори, има и вработени, има и единици низ цела република. Да каже директорот дека ние тоа е тешко, ова е преносот на парите, делот за кај вториот столб, дека сме имале најсложен пензијски систем во Европа, тоа е нонсенс. Каде тој човек бил, кај работот пред да дојде? Директор тоа никој не го поставува. Него се најде. Да, добро, тука има многу... Нема дилема тука. Значи, нема дилема. Значи, имаме закон, Македонија вработува. И во законот, за жал, пишува, тоа е, значи, закон, каде што се доведува во неправедна ситуација тој што ќе биде вработен по тој закон, а никој не му објаснува дека е доведен во неправедна само ситуација. Само да ве корегирам, тие за кои што сакате да говорите се надвор од овие. Значи, неважно, немојте да ме корегирате, јас зборувам за држава. Јас зборувам за држава, немојте да ме корегирате, ве молам, зборувам за држава. Држава носи закон. Дали таа политичка гарнитура што го донела законот паднала и сега е друга? Јас, како граѓанин кој сум доведен во неправедна позиција, јас не можам да ја тужам ВМРО ДПМН и низината политичка проевиденција која го донела законот, јас можам да ја тужам Република Македонија, што ме довела во неправедна ситуација према останатите со кои што сум работен, а ми ветила дека моето пензијско, инвалидско и социјално ќе бидам ослободен. А не дека ќе ми биде платено во првиот столб, а не како што треба во двата столба, тоа е под број 1. И под број 2, проверил ли некој дали е во целост исплатено во првиот столб, онолку колку што се исплатени парите? И дали некој го дава тој податок? Значи, уште ако не се исплатени парите во целост, па и во прв столб, а јас немам право да ги префовам и во вториот, значи некој мене ме доведува во неправедна ситуација со носење на закон. Само да ви кажам дека сума... Да ви кажам друга работа. Работа на оваа влада е да ги тужи тие што донеле погрешен закон. Да се разбереме. И кога имате афера од ваков тип, ова е многу крупно. Многу покрупно од што некој сака да го забошоти во моментот. Значи, ова е сериозно покрупно. Прво доведувате граѓани во подредена ситуација, а наводно им ветувате вработување и велите имате проект Македонија вработува. А во проектот Македонија вработена... Сакав само да ви кажам дека бројката од 12.000 за кои што... 22.790 за кои што не се префрлени средствата, во таа бројка
Не се вкалкулирани тие од Македонија вработува за кои што вие говорите 22.790 дека... се тоа. Но ние од Македонија вработува се плюс кои што, на кои што со закони значи, беа ограничени ние, права. Јас ви кажувам, граѓанинот го тужи тој што го излажал. За него носител на законот е влада на Република Македонија. Значи, нема кого да тужи. Не разбирате што сакам да ви кажам со тоа. А дали во тој ред ќе паднат Министерство за транспорт и врски, поранешни функционери, фонд за пензиско и инвалидско, се поред. Тоа за мене е сосема нормално. Само во Република Македонија никој никаде за ништо не сака да понесе одговорност. Вие сте економски консултант, вие и поранешен министер за финансии и јас сум правник. Како поминува сега живот во финансии? Како пред и после? Како поминува сега објаснувањето дека добро тие луѓе ќе бидат обештетени, како дојдовте до таа формула, па ќе се земе просегот на добивка на вториот пензиски фонд, меѓутоа никој не ја поставува дилемата дека таа формула никогаш нема да биде точна и тој просек, бидејќи е едно, ако вие сте имале 100 милиони да ги инвестирате и оплодите оваа година, а друго е ако сте имале 150 милиони. Значи, тие што наводно ќе бидат обештетени, никогаш нема да знаеме со колкава заработувачка би остварили во вториот фонд доколку навремено не се инвестирале, навремено се инвестирале тие пари. Значи, на предпоставенијата за работувачки исто е лесно да се пресмети, има формули, имате 3-4 начини на пресметка, на калкулација на тоа, значи, воопшто тоа не е тешко, ниту толку страшно. Ама јас ви гарантирам дека тие граѓани би биле пресрекни само да им се префрлат и сега, во овој момент, парите во вториот столб и таму да почнат да функционираат најнормално, онака како што заслужиле, за она што биле запослени да и за она што биле и да не губат, да не губат утре и во иднина пензија. Значи, онаа сума вкупна која што требало да им се исплати, да биде исплатена само во вториот столб. Верувајте ми, дури никој од нив нема ниту да помисли да бара некоја загубена добивка, бидејќи тоа се калкулации на некое друго рамниште, па треба и стварно да проверите колку стварно тој фонд заработил, па дали како одело, па што одево па да го поделите, Горан, па ќе дојде толку минорно да никој од нив нема да се закача за тоа. Ако се точни сите информации со кои располагаме сега, тоа е под претпоставка да е така, како што викат, а да се увери јавноста како е, тоа треба неутрална финансиска институција да информира јавноста дека ова станало овде. Нити ја знам, ако сум бил министер, ја знае, тоа треба некој да оди. Треба да се погледнат книгите. И тоа дето у рокот очекувате разврска кога 30 дена ќе се излезат со точни податоци. Било која сериозна фирма јасно и ако не се платени досега придонесете и од обврзници. Од денеска да се платат пресрочка. Точка, толку, доволно. Очекувате разврска кога министерката која што еве обвинителството сега ќе ја повикува на разговор бидејќи вели не може да поднесете вие кривична пријава против непознат сторител бидејќи по функција барем треба да ги знаете одговорните лица во односно значи... време од една страна ја имате таа ситуација од друга страна имате кое што го споменав бунтот против министерката која што го изнесе тоа од јавност од страна и на актуелниот директор но и на ДУИ која што како партија во годините наназад ги имаше тие директори. Јас сум сигурен дека они значи јас сум сигурен дека тие разговарале претходно, не дај боже да не разговарале меѓу себе за оваа дупка која е направена. И сигурен сум дека не можеле да најдат никаков заеднички јазик и после тоа се излезено како што излезено надвор со изјава дека не е во ред, дека има дупка, дека тоа мора да се санира. Ако не разговарали и излезено, тогаш се имаат политички проблем помеѓу нив. И тој ќе си го решават, или ќе го решат, или нема да го решат. Но ако е разговарано, добро е што излегла министерката и што кажала дека оваа дупка треба да се покрие, бидејќи ова е единствениот начин да се натераат институциите да се покрие дупката. Зошто овдека сериозен проблем има државата. Значи, ако на лозарите... парите стварно им значат, ама тоа се приватни лозери кои оделе во приватна фирма која не ги платила парите и сега државата дека треба за ним да ги плати,
дека сигурно ќе ми се налутат, но јас не сметам дека треба некој да интервенира на ново рамниште. Како што не требаше да се интервенира за Југокром, да се плаќаат пари за да се направат ужаците, да се дадат почетите иницијални пари од државата, за да утре приватна компанија стопанисува со Југокром. Па зашто мене некој како фирма не ме почасти, мајко моја, да јас направам некој дополнителен бизнис и да работам по услуги? Симптоматично беше со директорот да изјави конференција дека ние тоа го знаеме од 16-та година. Значи, трета година. Знаат за уочиле. И не каже, па што тој до сега направили две години? Ако... Никој не ги прашува и вие новинарите. Ако се знае ова 16-та, фондот што прави? Крупна институција е фондот. Како може министерката... Не, ние прашувавме, меѓутоа одговорите беа, па добро, тука и нема криминал. Едноставно, ние не си ги ставивме парите во джеп, туку не ги плакевме таму, со одлука на влада, со сугестии, со васона, ги пренасочувавме да ги исплакеме пензиите секојдневно. И сега имаме релативизирање на одговорност, не можеме ние да бидеме... Тоа е криминал. Тотално незнаење кога зборува така. Тоа е криминал. Уопшто тоа што треба да плати... Ако ги пренамене у пари. Државниот пензијски фонд, уопшто не е спорно. Како? Дури владата, овој народ дава уште 500 милиона евра во тој фонд, за да се измени пензиите. Како е мога? Кај живее човекот? Не, ба, тоа ви го посочив, бидејќи рековте дека не сме прашувани, ние прашувавме, меѓутоа тоа се тие одговори кои што постојано ги добивам. Сега ќе ви кажам. Република Македонија стварно има сериозен проблем со владење на право. Сериозен проблем има со владење на право. И тој проблем еднашка ќе мора да му погледне онака во очи и да проба да го реши. Ако успее... Не да проба да го реши, ако успее да го помрдне, ама мора сериозно да го помрдне. Ако успее да го помрдне, верувајте ми дека сето ова што се случува, нема да се случува на типот на афера и да се заборави, туку ќе се случува на едно сериозно ниво и ќе има сериозни реперкусии. Сериозни, значи во буквална смисла на зборот, ќе има сериозни реперкусии. Ќе се знае по допрен глас јавно обвинителство дека ќе треба да се крене пријава против кој е носител на законот, кој е потписник на законот, има министр, има закон, за Македонија вработува. Бидејќи тоа е еден сегмент од овој проблем. Овој дел има учествува многу. Не, многу учествува со 22.790 луѓе учествува. Учествува со огромна бројка. Учествува напротив со многу голема бројка. Па и за тоа не плаќали призамисли. Тоа е друга одговорност, тоа нема врска со фондот. Со закон, о законета. Ова е, овие други се каде што морале... се плаќа, што се? Е, они со закон се донеле дека ќе плаќаат само во првиот столб. Пари нема да плаќаат во вториот, поточно дека нема да ги оплатуваат во првиот столб, само ќе ги пресметуваат, а во вториот столб нема воопшто да плаќаат. Значи, на две места доведуваат луѓе во заблуда. Доведуваат овие луѓе во заблуда, 12.900, што воопшто не им е плаќано, и 22.790, што викаат дека вработете се, придонесите се, наша грижа, само вработете се во Република Македонија. Тоа е веќе државата. Значи, буквално е државата. Да. За тој дел на проблем. Така да имате точно титулар кој ги донел, кој донел закон, кој работел во фондот, кој работел тогаш министер, ви постојано имате титулари, немате непознат сторител. Како имате непознат сторител? Точен сторител имате. Мандат, време, тајминки. Ние сме економисти, ете, слушаме такви глупости. Ние чувме побегнал човек од востранство, овде не притвор, не може. Добро, добро, но оно што го имаме сега како старт на годинава е нели примена на тоа прогресивно даночно оданочување, реформа на систем на социјална парична помош, минимален гарантиран доход, покачување на плата на јавна администрација и сега господине поранешен министер за финансии, сето тоа по теорија треба да води кон зголемена лична потрошувачка, расна економија, на поттикнување на инвестициски циклуси и така натаму, но колку таа теорија ја надзирате во реалност? 90-те, кога јас сум преговарал со представниците на МНФ и на Светска банка, сме
спомнувале, ни викале дека вие имате премногу. Треба да имате 38.000 луѓи во државна администрација, ни вика тога, не разбирате? На жалост, од тоа е до денеска, спрема население, спрема ова, но тога ни вика. Сега сме дошли на 150. Сега сме сведоци да... А ова беше и во предизборната кампања на СДСМ, дека ќе се рационализира државната администрација. Сега добивме министр за информатичко обштество. Ово заборав да кажем. И администрација. Министерство за информатичко обштество има држава која гледаме кои все евиденции фалат. А треба да е све тоа и во фондот и во све. И сега министерот специјалист за наоѓање на слободни работни места. Како ги наоѓа слободни? Кај биле тие слободни места што он ги открива и вработува од списокот за Охридскиот договор 1500-600? Каква е таа способност да наоѓаш, а кој, зошто досега тие работни места не биле откриени? Зошто досега не биле пополнети, за да не примат луѓе пари дома да седат? Види, се случува... Добре, уште ги молат, дел имаат парва, втора, трета шанса за да се решат дали ќе меѓутоа, да, така, меѓутоа никој не поставува прашање по кој закон се дозначуваат парите дома. Социјални случаи не се. Разбирате? Половање не се. Парите одат дома. Никој еден друг политички и морален проблем. Кој го составува тој список и кои услови треба да исполни лицето што ќе влезе да го искористи тоа неправо? Да викам право, право нема. Овие, без одговор, овие прашања. И министр излага и се фали. Министр Дамјан Манчевски. Јас вака ќе ви кажам, за македонската економија минатата година беше катастрофална. А се мереше со уште по-катастрофална, као нулта точка? Значи, се мереше со по-катастрофална година. Ние во минатата година 6 месеци бевме во минус. Не во раст, не во нула, во минус. Кога вели влада нула, тоа знаете дека сте во минус. Имавме во третото тромесечие некаков раст, и повторно, четвртото тромесечие никаде го нема, го очекувам да го видам. Значи, ние имавме катастрофална година кога почна политичката криза. Имавме катастрофална година кога имавме пржински влади и така натаму. Имавме катастрофална прва година на економија, воопшто со оваа влада, и минатава година повторно беше тажна. А вие, ако предвидите 400 милиона инвестиции од страна на државата, остварите 112 или 117, значи дека сте ја промашиле годината многу сериозно. Најлоша година во однос значи, на сте реализација сте на капиталните инвестиции. Промашиле серијата, годината многу сериозно. И ако сакаме воопшто, значи ако сакаме воопшто да разговараме за економија, треба подитно да се седне, да се најдат првични приоритети, што треба да се направи. Подитно треба да се направи ребаланс на буџет кој ќе биде соодветен на економијата што ја имаме. И треба да се покаже една исклучителна храброст, каде што во првите почетоци на создавање на економија треба и да боли. Не можете вие да се додворувате оној пат кога сакате да ја заздравувате економијата. Значи, мора да боли. Мора да има отпуштања, мора да има кастрање на администрација, мора да има сериозни зафаќања во други сегменти, во кај обичните луѓе, бидејќи ми не можете да постигнете плата од 500 евра заради тоа што имате добра волја или само ќе притискате некој да ја даде платата. Вие, тој мора да оствари за да ја даде. Значи, ако не, на крајот не може да ја даде, ќе затвори компанијата. Не помагаат железни опинци, не помагаат? А сите да ги носиме. Ако треба да ги носиме сите, ајде да ги носиме сите, но да ни кажат што ќе добиеме по носењето. Еве.
Не е лошо да се жртвуваме за Македонија во еден период, две години, три години. И немате во бизнес заедницата, секогаш кај најдете партнер, кај што ќе каже, ние ќе се жртвуваме. А мора да ни кажат зашто? Бидејќи јас до сега не чув ниту една идеја, ниту еден план, каде и во кој правец ќе се движи Македонија, како ќе се развива и како се гледа себе си во следните две, не дај Боже, пет или десет години. Значи, тоа нито го чув, нито го видов. Не требаше да се впушти, еве ќе ви кажам една работа, вака, може и не треба. Уште рано, кога се спремаше СДСМ да... за избори, сум имал прилика, беше лансирана, не толку бучно, ова 500 евра. Има прилика двајца мои колеги, другари, кои се во СДСМ, кои се функционери, заменик министар, другиот е советник, Великов, бевме наручени, шо ви треба ова, пишува програма на СДСМ, шо ви треба ова работа 500 евра во капиталистичко, приватно стопанство, ако, како ќе обезбедите вие и како прогнозирате колку ќе бидат платите. Може ќе бидат и 600, ја не викам евра до одрена, меѓутоа тоа е работа на капиталистот. Капиталистот и кога има големи, еве оние ти си капиталист. И кога заработуваш многу ти, добивката е... Не им даваш ти пара, не им даваш на работниците. На работници им даваш колку е цената на трудот на пазар, а не колку е твојата добивка. Така да, па види чудо, ја би ова ќе кажам, да ќе ми се налјота. Тие двајца се погледна еден со друг, рече, ја не знам, и тој другиот не знам. Кој знае, реков? Па кој знае што ви треба ова 500 евра? И ден денеска некој, сега толкова му замерам мало на премиерот, али една забелешка емисијата, сега денеска се прави во време кога дефинитивно е решен најголемиот проблем што владата и премиерот се бавеле. Меѓутоа, нема оправдање се ова што зборува и досега, али сега веќе нема амнестија. За сите пропусти. Нема амнестија. Сега треба метла. Он најави и метла во владата. Дека не Првата работа... метла беше најавена заради нереализирање на капиталните инвестиции. Тоа ништо не се случи. Сега ги имаме и официалните податоци, така 2018 е најкатастрофална во последната декада. Токму според реализацијата на капиталните инвестиции, повторно нема ништо од метла, туку таргет... чекаме камшикот од надвор. Нека се сега прашањето се е, ни треба ли камшикот од надвор, или сме ние свесни, имаме стратегија, во таа стратегија јасно дефинирана цел, и според тоа сами да го земеме камшикот, а не да чекаме некој да дојде од надвор. Таргет 500 евра погрешно. Еве што ги спомна подобро од мене Рафаеловски ситните овие работи. Нека он, нека владата и премиерот ги реши еден по еден овие. А после колку ќе биде платата, колку ќе објави статистика. А, значи, до сега немало влада во Република Македонија која имала план каде ќе движи освен првата. Ово сериозно го зборуваме, првата требаше две години. Првата имаше јасна цел, да се донесе денар, да се направи издвојување, да се направи ова. Што е од политичкиот аспект на владата, јас како бизнес заедници имам аплауз за оно што го постигна. Значи, дека некому се допаѓа да ве прекрстат, никому не се допаѓа, вклучително и мене, вклучително и на тие што се изборија. Но, прв пат, ние се изборивме, цела меѓународна заедница застане позади нас да аплаудира и да ни каже браво. Е сега, ако тоа браво не го преведеме во сериозна економија, знаете како, секој ќе ви помогне ако ве види дека работите. Никој нема ни да ве погледне ако само му пружате рака и му викате дај ми пари. Нема нас пари да ни даат по дефиниција од НАТО ако ние не отвориме поле за работа. Не отвориме каде ќе инвестираме, не отвориме што ќе правиме. Ние ништо од тоа не правиме. Ама баш ништо од тоа не правиме. И тоа е една голема и тажна вистина. И не знам зошто, валјда што сум непоправлив оптимиста, очекував дека стварно ќе се поработи малку сериозно на економијата, стварно очекував.
секој во својот сектор, вице-премиерот, ете, знае енергетика, во делот на енергетика, а министерот за транспорт и врски никако не смееше да ги застане проектите без разлика дали биле коруптивни. Ке продолжи, ке си влезе финансиска куќа, ке си испита сите што направиле престапи, ке ги казните, ке ги наплати, ке им земете пари. Гледате што се случи во еден таков процес. Значи, вистина е дека Трансмет, еве сега ќе го земам директно под име, како компанија, го градеше автопатот во Кичево и го градеше многу сериозно. Вистина е дека можеби пред 7-8 години таа компанија имаше 30-тина вработени, но во овој период таа порасна до 1000. И сега, ако го направила вака, така или онака, се работи за приватен бизнес. Вие никако не смеевте да ја затворите, да ја прекинете и да ги затворите сметките. Можете да превземете, да работите. Ако е должна нешто, ќе врати. Ако не е должна, ќе продолжи да работи. До кога ќе си ги затвораме сами на себе компаниите? Зошто тие носат приходи. Ама пак е политичка одлука. Политичка одлука. До кога политиката ќе креира економијата? Страшно е тоа. Затоа ви кажувам, бидејќи овде не е само Трансмет, ќе настрадат еден сијасет други компании, како што настрадувале до сега. Ќе порасне, нигде ќе го снема. Ќе порасне, ние што работиме во реален сектор, а што работам и никогаш не сум бил зависен од државата, вистина е дека никогаш не сум заработил ни стотинка од тоа што тие го заработиле, ама јас имам постојан раст и можам да се фалам дека 28 години колку што работам, јас имам постојан раст. Во сите 28 години. Ама јас сум решил да не работам со држави. Тоа е моја одлука. Не е дека не сум изгубил со тоа и сум можел ли повеќе пари да направам. Ама тоа е лична одлука. Не треба сите така да одлучат како јас. Не се сложувам, не имаме сите исти мозок. Некој смета дека бака ќе заработи повеќе. Ама гасењето на компанији, оставањето на целосна нова машинерија, да ви скапува по складови и така натаму, да не работи, да не врти, да не произведува, да не правите работни места туку, да гасите тогаш која ги имате, е страшно погрешен потек. Страшно погрешен потек. Нема тама да биле парите на располагање и да е правена погрешна, да ова фирма, ако парите биле, може да одма друга фирма да продолжи со градба. Буквално, ако треба и со нивната машинерија да продолжи. Не ми е тој проблем. Добре, тука е донесен една поинаква одлука. Не ми е мене познат и не сакам како било тоа. Има различни детали, има судски процес и поземување. Замрзнување на имот и други детали. Тоа не е добро. Меѓутоа, одиме со кратка пауза за реклами, а потоа и клучните прашања, дали она што големиот процес кој што е завршен и отварањето на евроатлантските перспективи, сами по себе од среда натаму, еве со седнувањето во така нареченото почесно столче на НАТО, ќе ги донесат странските инвеститори или сепак ќе ни биде потребно длабоко орање пред се во доменот на правната држава и реформите на администрацијата, кои и натаму од странските инвеститори се посочуваат како рак рана на македонското општество и економија. Добре дојдовте назад во топ тема на ваша страна и во овој последен завршен дел од околу 15 на минути работниот наслов би бил ке не бидели, а инспириран е од еден статус на премиерот Зоран Заев. Вели, изминатата година ја завршивме со 5,6% покачување на просечната плата, тргна работата. Многу скоро ќе станеме дел од НАТО, безбедна држава со стабилизирана економија. Овие фактори, како и посветената економска политика за година и пол, донесе 17 нови странски инвестиции, кои во финалната фаза ќе вработуваат повеќе од 4000 луѓе. Ке не биде, завршува премиерот. Господине Хайредини. За членувањето во НАТО треба да се радуваме сите, ама не да не се радуваат тие што до сега викале оти инвестиции и странски нема за тоа што не сме во НАТО. Зија тој аргумент не им паѓа. Сега треба веднаш да докажеме дека членка сме на НАТО, кај се инвестициите. Тоа е добро. Второ, крупно прашање за членувањето во НАТО,
фактички е кај цел свет, па и западен, па и тие што сакат Македонија, мало да им се олесни, затоа што стварно на гроплан, на стратешки станува по-сигурна држава, више нема да се плашат дали ќе ја биде, нема да ја биде. Се соа зависи од дали ќе ја биде или не ја биде се од нас. Меѓутоа, едно е стабилна држава, а друго е стабилна и функционална пазарна економија. Да не забораваме дека во извештаите на Европската комисија ние тој епитет се уште не сме го достигнали. Јас ова го реков во почетокот на моето излагање. Значи, државата мора више да нема оценки дека нема административен капацитет. Меѓутоа, тоа не се достига. Со ова што слушаме досега, што се прави, нема да биде брзо да станат сите ове институции за кои ние зборувавме да не бидат такви какви што се сега, да ни се случуваат вакви скандали, вакви несватливи состојби внатре во. И она што реков, судството и државната администрација. Дали затоа ова го кажувам, да на тие што се одговорни. Ние сме рекле да тоа е тешко да се прави вработување, државна администрација, судови и така натаму. Меѓутоа, веќе нема изговор друг. Како гледате реформа на администрацијата кога изјавата вие констатирате дека администрацијата е преобемна, забелешките на бизнис секторот и на сите асоциации на странските инвеститори се дека клучните три столба се образование, реформи на администрација и правосудство и борба против корупцијата. Ако ја погледнеме администрацијата, сите најави се дека да, реформи ќе има без отпуштање. Вишокот на кадри ќе му го понудиме на стопанство. Тоа нема што. Тоа е контрадикција и на жек. Тоа не е нелогично. Тоа второ, борба против корупција. Тоа се, ние сме сведоци каква борба против корупција. Имаме се окинување на специјалното видилство што беше за тоа, за тие криминали, за тие. Ние овде се обраќаме на граѓаните не слушат. И да ти од власта вика едно премиер, ние викаме друго, да тоа не е баш така. Дека е сјајно. Колку тоа влијае кај луѓето, кај граѓаните да водат сметка, имаме избори и така натаму, тоа е друго. Господин Рафајловски, на неприкосновени се фактите и дека нуди членството во НАТО, во стабилизација, сигурност и така натаму. Меѓутоа, тоа е само предпоставка. Без овие неколку столбови кои што ги спомнав, три-четири клучни столбови... Јас ви ги спомнав тие сам на почетокот, со тоа што јас би тргнал по еден пореален редослед. Правосудството како прв чекор, најсериозен, и воведување на владение на право. Значи, далке ни треба две, далке ни треба три години за тоа, однака, жестоко да влеземе во таа дебата и во таа реформа потребна. Во меѓувреме, ние не смееме да сме имуни на тоа дека администрацијата прво треба да ја обучиме, прво ние не обучена. Постојано примаме партиски кадри и во самата администрација луѓето знаете како велат. Јас до сега го работев овој проект, сега дојде некој од овдека, мене ме префрлија позади, јас ништо не работам, дури не ми дозволуваат ни да помогнам. И таква администрација никош нема да биде добра администрација, што значи нас не треба прво да ја обучиме администрацијата, а и сериозно да ја намалиме. Ако една Шведска денеска објавува дека отпушта 4500 луѓе до 3 март, значи една богата Шведска, што е за нас да кажеме дека треба да се ослободиме од 30.000 луѓе, за тоа веќе и дадов... Угубење на гласот, бидејќи ние секоја година имаме избори. За тоа дадов сериозна математика да на тие луѓе да им се исплати 24 полни плати. И да им се каже, бидејќи нема повеќе место, поевтино е тоа да го направиме, отколку и понатаму да ги товареме на грб. Ајде, значи, има за тоа, има за се решение. Само треба да седнете и да разговарате, а да не правите игра на согравчиња. Па ако ми се падне, ќе ми се падне, па ако не ми се падне, не ми се падне. И на крајот,
сериозно враќање на комплетно преработување на основно и средно образование, па дури после тоа ќе разговараме за високото образование. И тоа е еден долгорочен процес без кој ние не можеме, заради тоа што вака и на ова ниво како што ги образуваме нашите деца, не можеме да очекуваме и ништо подобро утре да добиеме како производ од нив. И од таа причина Македонија мора да се зафати многу сериозно, како милуваат да кажат час поскоро, значи, ама часот заврши поскоро, значи сериозно напред на ниво на булдожер да ги средат овие прашања. А ако соберат сила, ако вистински соберат сила еднашка, едни, политиката да ги тргне рацете од економијата, верувајте ми дека Република Македонија, како и сите во земји во светот, ќе издиши и ќе направи сериозен исчекор во помпатот кон економијата. Гледат сега сигнали кон тоа или кон јакнење на државниот интервенционизам, се повеќе во секоја сфера, дел од лукративни политички цели, дел заради гаснење на социјални пожар. Значи, секој социјален пожар ќе ви отвори, гасење на социјален пожар ќе ви отвори гасење на три нови. Значи, не можете вие никогаш да ги укасите социјалните пожари. Кога стана пожар во поранешна Југославија, бидејќи јас повеќе памтам, тогаш кога ја урнавме економијата. Ние овде као од почеток немаме економија. Затоа и постојано имаме пожари. Каде и да гасиме, нови ќе се пават. Ама знаете ли како ќе се угаси нашиот пожар? Ке се угаси така што сега одговорно тврдам дека не сме повеќе од 1.500.000 до 1.600.000 во Република Македонија. Ке се угаси така што ќе останат само пензионерите и нешто ситно малку во Република Македонија, па ќе нема кој да угаси светлото на крај во Република Македонија. Од таа причина, за да не го угасиме така пожарот, како што не треба, ние мораме да не гасиме пожари, туку да направиме, ако е потребно, и нови, да го изгориме тоа што стварно не чини, па да тргнеме напред и да видиме што сме направиле. Зборуваат за даночна реформа, немаше никаква даночна реформа. Зборуваат за примена на право, нема никаква примена на право. Зборуваме за промени во образование, немаме никакви промени во образование. Ама не зборувам сега, зборувам наназад. Значи, зборуваме за економија, имаме интервенција во економија од страна на државата, ако си пријател со некој ќе добиеш дополнителна работа или тендер, или на ниво, еве како што ме поправи од владата, не добиле од владата 1,5 милион, туку Македонска банка за поддршка на развој им дава кредит за тоа. А кога Македонска банка за поддршка на развој дава кредит некому ако владата, од владата не добила дозвола за тоа? Значи, ако одиме, ако одиме за волја на вистината, ако одиме за волја на вистината, на стопанството можете да му помогнете, само што ќе го ставите на рад. Знаеш што е мој заклучок? Бидејќи што да не се вртиме во круг постојано. Да, да. Бидејќи ова не е денеска, ова политичка пропаганда нас карикирано да кажам од 2006-та наваму дека двете први години рече Груевски ќе бидат економски, нема да се бавам со ни нешто друго. Значи до тука не е. Меѓутоа на жалост се додека таа политичка груба политичка пропаганда им успева кај избирачите и ќе го платиме. За крај, дали најголемото економско прашање во Македонија за економијата во Македонија до година, оваа година е всушност и до година, бидејќи до година завршува мандатот на оваа влада, е всушност повторно политички, односно е поврзано со дилемата ќе има или не освен председателските и парламентарни избори, или веќе македонското стопанство е трпнато на тие политички кризни тестови. Па дозволи граѓаните на Македонија дозволија прифатија од 2006 последни биле редовни избори, значи редовно вонредни избори. За мало и денеска не знаеме 100% да немаме уште некој ден сигурни дека нема да има вонредни избори.
i ova godina. E pa ima li druga država u Evropa što imala, ima samo vanredni izbor? Nema. Gospodine Rafaelovski. Ja mislim da kako ki vidim da jedna vlada ke se ќе собере храброст и ќе излезе од политичкиот политичката стега и не за министрите, туку за советниците ќе излезе од политичката стега. И кога нема сите советници во овој момент, нека не ми се лутат шарените, ама од страна на шарените да бидат во Република Македонија, и кога нема сите министри да се подпираат на мислења од некој што сепак не е доволно едуциран, нити пак доволно познава што се случило во македонското стопанство. Мислам, кога ќе се случи тој ден, ние ќе видиме светлина, ќе видиме, стварно ќе видиме светлина и развој во Република Македонија. До тој момент, верувајте ми, не верувам, ниту гледам можност тоа да се направи, затоа треба, еднаш кај веќе кажав, сериозна политичка храброст на менеджерот на владата, значи на премиерот, како што имаше сериозна политичка храброст да го истера процесот на Преспа и да не внесе во НАТО, буквално му треба и поголема, верувајте ми, поголема храброст да се ослободи од баластот на политиката и да тргне во економија, заради тоа што тоа е единствениот начин да мрдне и да се направи добро обкружување во економијата и на крајот обштествено обкружување, не политичко, туку обштествено обкружување. Во однос на, сосема кратко, бидејќи сме на крај, во однос на дилемата предвремени парламентарни избори, дали катастрофа, ако дојдат. Ке ги дотолчи онака малите шанси? Ке не дотолчи. Верувајте, уште едни избори тотално ке не дотолчат, ако се случат сега. И така не ни оди, и така е кешот сериозно разнишан во компаниите. Значи, сериозно е разнишан во компаниите, може да сакаат да го погледнат тоа, може да не сакаат да го погледнат. Постојаните притисоци без никакви давања, дека треба платата да се зголеми, дека треба данок на богате да се зголеми и така натаму, се притисоци кои ви прават нервоза, може би не толку ви парични недостатоци, колку нервоза, зашто некој од таа страна не ви испорачува ништо, а ви бара. И уште избори ото згора, сега. Стварно е, стварно ќе биде тажен момент за македонската економија. Вчера еден коментатор, еден од најистакнатите коментатори и новинари, предлага, вика, ова системско решение нема, вон системско решение. Има прилика денеска да опрашам, ама што, како? Не реши, не мислам се, не реди со ова. Кој е тоа? Вон, овој систем е целиот не систем. Ви благодарам што бевте вечер во мој гости. Почитувани, благодарам за вниманието. Останете на Телма. Утре со вас во овој термин е Снежана Лупаска Сосипова.